Изготвивме предлог закон кој што навистина мислам дека е добар. Има финансиска надокнада за семејствата кои што изгубија членови на семејствата. Има финансиска надокнада за сите тие кои што имаат трошоци за лекување, има некои поволности за децата кои што сега губат настава во училиштето, нешто од аспект на социјалата. Така да мислам дека е добро и квалитетно решение. Ќе го поднесеме во редовна собраниска процедура со цел да има простор да се вклучат повеќе чинители, да дадат коментари. Во еден дел се осврнуваме и на семејствата од претходните трагедии кои што беа во Ласкарци, Тетово, Беса Транс. Дај да видиме заеднички да им покажеме на граѓаните, на семејствата дека таква криза треба да не обедини и дека треба да работиме заедно да го унапредиме системот за да такви трагедии повеќе не се повторуваат.